Услугата со паркинг просторот представува огромен проблем за граѓаните на општина Штип. Обележани паркинг места генерално има, но и несовестни возачи кои своите автомобили ги оставаат на места кои што не се за таа намена. Тротоарите аменуваат својата нормална функција, бидејќи на место пешаци почесто може да се забележат автомобили. Нередот и гужвата создаваат дополнителен стрес, како кај возачите, така и за останатите учесници во сообраќајот, вклучувајќи ги и пешаците. Паркинг места во зборам во централното подрачје на град Штип никогаш доволно, меѓутоа еве со градбата на новата платформа јас се надевам дека и состојбата со паркинзи ќе биде далеку подобро неголи што е сега. Со апел до граѓаните се обрати директорот на јавното претпријатие Стипион Протогеров, кој препорачува да се паркира на места обележени за таа намена и да се плати билет со цел да не се интервенира со блокатори од нивна или од страна на полицијата. Бројот на паркинг места во градското подрачје на општина Штип неофицијално е околу 750. Со тоа што се работи на нова паркинг платформа, па се очекува бројот од задоволителен моментално да помине во многу добар. Во град Штип речиси сите паркинг места се наплаќаат, а неправилното паркирање на необележен паркинг простор се санкционира. Граѓаните може да платат на два начина, и тоа со купување на билет кој чини 20 денари и има означено видливи места од каде што може да се купи истиот, или со SMS порака. Ненаплаќањето на паркинг услугата се казнува со блокатор, за чие отстранување се наплаќаат 700 денари.